Драги стрелци, јануари 2025 е време за нови авантури, но и за поставување јасни цели. Како природен оптимист, ова е месец за искористување на вашата енергија и страст за животот. Вашата љубопитност ќе ве однесе на интересни патишта, но внимавајте, одлучноста е клучот за успех. Стрелците во врска ќе го почувствуваат потребното освежување во односот. Ќе се појават можности за заеднички планови, како патување или нови активности кои што ќе го зацврстат вашето партнерство. Вклучете спонтани моменти и изненадување за партнерот. А слободните стрелци ќе блеснат на социјалната сцена. Ќе имате шанса за нови познанства, особено во втората половина на месецот. И не се плашете да ризикувате, бидејќи вашата харизма ќе привлече вистински луѓе. Јануари ви носи енергија за нови проекти и професионални предизвици. Вашата љубов кон учењето и проширувањето на знаењето ќе ви помогне да ги надминете сите пречки. Финансиски месецот ќе започне стабилно, а во последната недела ќе добиете неочекувана можност за дополнителни приходи. Инвестирајте во обука или курс кој што ќе ви донесе долгорочна корист и внимателно анализирајте ги деловните можности пред да превземете чекор. Вашата природна енергија ќе ве одржува активни, но внимавајте да не претерувате со обврските. Одвојте време за физичка активност на отворено, бидејќи тоа ќе ви помогне да се ослободите од стресот. Вклучете повеќе протеини и зеленчук во вашата исхрана за да ја зачувате енергијата. А и медитацијата или јогата ќе ви помогнат за да го задржите вашиот оптимизам. Најдобри денови овој месец, 17 јануари, кој што е идеален ден за нови познанства или љубовни искри. А 26 јануари е прекрасен ден за донесување финансиски одлуки. Предизвици за јануари е дека вашата импулсивност може да ве доведе до непланирани трошоци. И балансирајте ја работата и слободното време за да избегнете прегорување. Мотивација за стрелците за јануари е дека јануари е вашиот месец за поставување темели за идни успеси. Секој предизвик е можност за раст, а секоја пречка лекција. Верувајте во себе, следете ја својата интуиција и сетете се дека патувањето е исто толку важно како и целта. Драги стрелци, вашиот авантуристички дух е клучот за јануари 2025. Искористете ја оваа енергија за да ги проширите вашите хоризонти и да блеснете на сите полиња. До следното слушање, останете храбри и инспирирани.